and the deep blue sea. I forgive you, 'cause I can't forget you. You've got me in between the devil and the deep blue sea. I ought to cross you off my list, but when you come knocking at my door, fate seems to give my heart a twist, and I come running back for more. I should hate you, but I guess I love you. You've got me in between the devil and the deep blue sea. I forgive you, 'cause I can't forget you. You've got me in between the devil and the deep blue sea. But when you come knocking at my door, fate seems to give my heart a twist, and I come running back for more. Моите драги колешки Нина и Софија, црно и бело ко Еврокремце. Еден аплауз за нив, ќе ве молам. Добро дојдовте на Амфи, нашата драга и мила манифестација, по трет пат. Сега веднаш ќе ви ги најавам другите мои колеги, кои што ќе ги видиме вечер овде, тоа Драгана Костадинович. Тоа е едно од на македонското глумиште, Ванчо Петрушевич. Мојата драга колешка од класа, која што се вика Сонја Стамболджиович. Керката, несудена и бамбрачна на Ванчо, Весна Петрушевич. Јас и Јасумич, Сашко Коцевич, овде ќе треба седнам. Двократниот шампион во оваа дисциплина, експлоатиран актер Александар Микичи. Јелена Јовановиќ. Моја драг колега исто така, Славиша Кајевиќ. Вашите раце заедно за Славиша Кајевиќ. И на берберското столче, спремен за бричање вечерва, моја драг колега Гораст Цветковиќ. Драги мои колеги, драги гости, почитувани гледачи, покрај малите ТВ екрани ваших приемника. Добре дојдовте на оваа тајна вечера. Овде, еве молам да запамтите адресата веќе еднаш. Значи сите ме прашуваат, МНТ, каде? Кај Мавровка? Не викам кај Мавровка. МНТ, опера и балет? Не викам, тоа е опера и балет. Каде? Карши, европски? Чека бе, викам. Европски постои... Само 5 години. МНТ театар центар постои од 63 години. Добро вечер, добре дојдовте, запамтете адресата. Нашата адреса е Свети Климент Охридски, без број. Добро вечер и добре дојдовте. Добре дојдовте на оваа наша манифестација за најексплоатиран актер. По трет пат имаме двократен шампион со презиме на Ич, со црногорско потекло. И тоа ми е најголем абсурд. Како може некој најмногу да има сработено, а има црногорско потекло? Пондак што сме ние македонци, тебе? И... Извинете за ова сите што бевме и јас сум на ИЧ, оваа наша нова кампања. Добро. Сакав да кажам дека
Дури сега ќе има, нели викаат нема пари во театарот. Не, ние имаме директор на ИЧ. Со потекло од Пирот. И дури сега ќе има пари у театар. Кога дошло синчето дома, так доаѓа од школа и татко да вика, сине, кажи драгичка, се случува действието во некое мало место во Пирот. Сине, кажи драгичка, и синчето вика, драгичка, умало да ти купим патике. Добре вечер, уште еднаш, добре дојдовте. Уште еден аплауз за моите драги колеги, аз ке се повличам тука во Илегала. Голема благодарност до нашите верни помагатели и спонзори, генерален спонзор на оваа наша вечер. Најдобрата, најпитката, најгазираната, газирана и негазирана вода. Во точен момент Јелена ја отвори, тоа го има научено у Лос-Анджелес, ова Анджелина Джоли и Бред Пит. Чак! Оле, Бред Пит знае тачно кога да отвори флаша, затоа е толку успешен. А, у крупен кадар, значи го лапна кадарот, видели? Широк план, го лапна, само чс! Дај, оја, користи секоја тишина, тоа е глумачка задача. Драги мои, нашата најдобра вода, Пелистерка, еден огромен аплауз за нашите пријатели. И на сточето за бричење, господинот Жаре Бербер, Гора Цветковски, уште еднаш аплауз за него, кој ще добити, ќе кажа на култа нешто. Имам чест да го најавам првиот говор, но претходно морам да ви објаснам кои се правилата на игра. Некој кога ќе земе награда кај нас, не може туку така да помине. Глумците, актерите се суетни. Како бе ти, зашто ти да взимаш награда? А шо кај, ти, колку имаш бе ти од игра? Кој ги бреве представија? Зашто ги бреве представија? А? Шо? А тезгите ти ги бројат? Само у МНТ? Така да вечер. Драги мои, вечерва сме собрени овде ние да си се допиме. Овие младиве студенти ве одма. Не е тоа што мислите. Собрани сме вечер овде. Главниот е да го допиме Гораст. Да. А прв на сцената, односно покрај микрофонот, ќе го видиме двократниот шампион во оваа дисциплина, маестро Александар Микич. Знаеш што ми... Не, знаеш што ми кажа? Ај проведа ме, спуштиш малце. Као. Еј, вечера сум толку дигнат. Спуштиме малце. Еј, братче, дај нешто да се спуштиме. Еј, не аплаудирате вие по 500 денари ше имате земено. Повелете, господине Микич. Благодарам за најавата, Саше. Исцрпна беше, знам. Да, да. Ке се раздужиме после. Мислам ова, не се шалам на вистина, ова младава генерација за секој комплимент наплаќа по 50 евра. Така да, 100 че беше, така, Саша? Ке се раздужиме, нема па. 300, добро. Не, 3000 денари, извини, у денари. А, добро. У тоа, динари, ко... извини, директор, извинете. А ке го јадам утре. Добро, еве, Гораст, драг колега, седнате на... Столчето на фотелјата, се надевам дека добро ти ја разгазив, така? Добре. Извинете, добро. Не, така ми кажа, као, одма да. И не се раскомотувај, планирам да се вратам до година таму. Еј, овие роднините, ги донесе роднините, а? Нема проблем, не, нема проблем. Добре, идемо дали. Наопачки све во овој театар, чекай да си го намисламе, така, добро. А, малце ми е, добро, извини Гораст, ама еве, стварно вака морам да ти признам една работа, дека ми јавија дека ќе, у ствари, дека наградата ја добива Сашко Коцев. Дека Сашко Коцев е, у ствари, човекот со највеќе представи во овој театар и ја напишав говор за Сашко Коцев. И седам денеска целиот депримиран, нели, бидејќи морам нешто да кажам за Гораст, а Саш, за Сашко напишав, и си викам дека у суштина нема па што многу-многу да преправам.
бидејќи Горас Цветковски е у суштина Сашко Коцев лајт. Електронски, ова е, да. А Сашко Коцев е Тони Михајловски ултралајт. Со антиникотеа. Добро, ја се сеќавам еднаш као мал, бев многу, многу весело дете, нонстоп се смеев и татко ми ме седна на еден сериозен муабет, ми кажа, сине, да знаеш дека во работот има работи кои не се смешни. Тогаш не разбирав што сака да ми каже, а сега знам, тоа е Горас Цветковски. Извинете, добра. Стоп, ке стопирам овде, јас сум Трајко Велјановски или кој е овде ка Трајко Велјановски? Извинам, на скейп само разговарам. На скейп? Горест, сега мислам тебе мора да те шишаме на тоа столче сиси и сега што да правиме. Стварно не разбирам како мислиш да правиш кариера со такво име, например. Горест Цветковски. Горест Цветковски. Горест. Например, Горест, тоа ти асоцира нешто како гора. Зелена гора, Црна гора, еве, например. И Цветковски. Цвет. Значи, во гората цвет. Горест Цветковски, управник на паркови зеленило. Минимум, односно максимум. Еве, например, твојот физикус, сега да се вратиме на театарот. Со ваков габаритен физикус, што можеш? Освен насилник, за да не мора ние другите толку многу да се преправаме, нели? Твојата ретко добра коса, што нуди? Милион варијации на тема келав. Тоа е рај за секој режисер. И добро. Се надевам нема да се лутиш на една исповест што ми ја кажа, ама тука гледам сите сме си наши, тука се знаеме, сите сме си пријатели, што лично, што на Фейсбук. Седиме еднаш и ми вика, цакани, морам да ти кажам, мислам да се навратам прво, сите знаете дека гора си купи еден мотор, еден многу добар, огромен мотор, Кавасаки, да, ултразелен. Супер, и неговата драга девојка Елена го замолила фино, убаво, со еден смирувачки тон. Горас, немој да си пиел и да си возел мотор. И Горас, нормално, ветил дека нема да вози мотор и вика, седиме, Саше, во еден од оние денови дома кога Елена има добиено циклус. Тоа е нели оној циклус на регенерација на клетките за да се... Епа, тој циклус кај нив е три пати месечно. Не? И во тие моменти секој нормален човек оди на риболов, ама гора сака да кидне со пријателчињата во кафанче. Нормално, се искранало дома, земал моторот, првото кафанче, со другарите, мислам, како сега да седи во кафана и да не пие, така Горас? Да, еве. Си цврцнал што си цврцнал, малце му се врзал јазикот и доаѓа дома, отклучува врата, штама, темно. Си влаган из дневна соба, доаѓа до спална, гледа Елена спие. Рај, соблака, брго, панталоните, гаки ова, она се джитка у кревет и се врти Елена. Кај си ти до се? Си пиел и си возел мотор? Не бе, злато, не сум возел мотор, кај сум возел мотор? Па не ми веруваш ти на мене дека сум возел, дека не сум возел мотор и дека сум пиел? А Елена му вика, Горест, не те слушам, извадија ка цигата. Добро, Горас, ти пожелувам се најдобро да си ги потрошиш 1000 евра што е можно побрзо и до година ќе се видиме пак тука.
Ćao. E, da, spuštate go malce od režije. Dragi gosti, počitovani gosti, koji saka da zeme zbor... Ne, to je drugo. Ja najavam sljedната моја колешка која што снимаше филм во Будимпешта со американски пари, со глумци од Хрватска, режисерката од Ирска, Босна, глумци од... И на Ичи имаше и таму, да. Тоа све личи на салатата што ја викат во Европа Македонија. Драги мои, ретко на кој му се пружа шанса, кој ќе дојде овде во бифе и кога разговараме, да каже, кај си бе, сега идем од дома, сега станах од спијање. Седнува со Јелена, кај си бе, Јелена? Сега дојдев од Приштина, на кафе бев со Анджелина Джоли. Што збориш, бе? Браќа! Со Анджелина Джоли на кафе беше 5 минути после, дојде со мене да седне. Па тоа се разлики во животот. Драги мои, дам збор на мојата драга, најсладка, најмила колешка и најталентирана Јелена Јованова. Микрофон. Ама ти стам. Значи, ова исто го има од Анджелина Джоли. Полека, ќе се напиеш вода. Не мора да станува. Да. Стана тај. Чекај. Има трема, не. Не, сценски настап. Искочи си најболи. Не кажи. Го знаеме ова што мисли да Горас треба да е подар. Се ќе натреш да клекне. Ту мач е та. Ти Ванчо, кај Милчин имаш завршено? Не, греш. Просто си давам простор и време, така ме учат студентите од кај Милчин. Горас посебно. Полека, Јелена, дади си простор, време, немој така како Владо Цветановски, та влегва енергично, не знам шо прај, се бачка со мадиња, напрај нешто. Не! Нели? Полека. Нема полека, бе, влегва енергично и збора. Ми вика Влада еднаш, ајде Јелена на сцена, Леди Ана, викам професоре, се ја само што прочитав, ме не знам што направам. Не знам што направиш, мислиш та Леди Ана и Ричард Трети знае Елена, јадени на пиени биле, не биле Елена, не биле. Направи нешто, ке се деси, не знам, мачки се со мадиња. Како професоре да се мачкам со мадиња? Ми сакаш ја да ти кажам, не знам, направи нешто, ке се деси. Али замислете, драги мои колеги, да се намачкаш со мадиња. Еј, сум пробал! Него, замислете... Боли! Замислете... Ти излака Кирил Ристевски имаш, завршено што ми се... Чекај. Замислете што ќе се случеше ако ги оставевме Милчиновци во Господја министерка. Па ако не бевме јас, Софија и Зорица, кои што дипломиравме кај Владо Цветановски, и ако ги оставевме сите овие да си дадат простор и време, па место 3,5 сати, 5,5 ќе траеше представата, бе. Кај ги ни беше крајот? Али... Не сум мадиња за другото ќе се мачкав. Кажи без на. Добре, идемо далје. Али Горас не мора да се секира за тоа, се заминат представата. Фала ти колега многу што остави само на нас. Да ни се рачуна, господја министерка, од оваа година понатаму, да бидеме поблиску до Амфиде, да се тркаме са сите. Сепак би сакала искрено да му честитам на мојот драг колега за врвот на неговата кариера. Горас, биди сигурен дека ја достигна, бидејќи од сега па понатаму, драг колега, биди спокоен со или без министерка, тебе ќе ти биде само многу полошо. И честитам. Mm.
И бидејќи некој во вакви случаи мора да биде позитивен за жал, мене како девојка ми ја дава таа задача, така да јас ќе се обидам на вас присутните да ви кажам сите доблести на Горас, колку Горас сте добар, позитивен, посебен. И у ствари ќе си го искористам моето време и простор, зборејќи ви за Горас, ќе ви зборувам и за мене. Тоест, ќе зборувам за нашите заеднички работи. Еве на пример, неколку работи ни врзуваат мене и Горас. Горас колега, јас и ти не сме од Скопје, замисли. Јас сум од Штип, ти живееш во Бутел. Пази. Зелен картон вади до центар. И двајцата сме вработени во Македонскиот народен театар, јас како актерка, а Горест како чистачка. И двајцата доаѓаме заедно на представа, јас нормално како голем професионалец, а Горан затоа што Горест, пардон. Да, затоа што длабоко е уверен дека представите почнуваат во 7:30. Затоа тргна од дома во 4. Зашто живее во Будел. И влегва енергично со зелениот мотор. И сето тоа ќе го заокружам со нашата голема љубов кон театарот. Затоа што тоа е мојата животна определба, а на Горест тоа му е бесплатен паркинг во центар. Па дали има нешто подобро? И вака со Горест. Те молам, не ми го кради просторот да се довржам. Така за Горас би можеле да зборуваме до утре со Бајле, али сепак Горас е на тапета на не некој голем глумец како Весна Петрушевска, Дејан Лилич, Раде Рогожаров. Простете, морам да си го понесам Штипското. Сепак би му честитала што не се обра сите вечерва тука. Ме подсети дека си го имам фустанчето да си го облечам. И ќе му кажам добро да си ја чува наградата, бидејќи, да бидам искрена, само тоа ќе му остане. Ви благодарам. Следната точка на дневниот ред. Горас треба да има многу сили да ги поднесе сите колеги вечерва. Горас. Драги мои, на ова тајна вечера... На која тајна вечера, бре, нема ништо за јадење, човече. Мислам, така ме прелажаа мене од дирекцијата, вика, дојди таму... На тајна вечера. Да, вика, ја гладен си, дојдо, вика, ке има за мрцкање, за ова зона. Можеш да си пушиш и джој, пи, пилистарка. Сега ни вечера, ни бутур нема, мислам. Сега ќе помине невестата, ќе се сликате. И пирошката ќе стигне уште малце. Тоа е главниот дел на свадбата. Бака на тајната вечера се собрале, и нели како што е според сценарио во Библијата, не знам само кој го пишувал сценариото, тоа не може да го најдат човекот во Библијата. Се собрале и човекот рекол, драги мои, вечерва еден од вас ќе ме предаде. Се возбудиле, почне да прашуваат. Исусе, јадане су. Не си Марко ти. Друг, Исусе, јадане су. Не, не, Павле, не си ти. Не знам, друг. Исусе, јадане сум, не си ти. И Јуда вика, Исусе, јадане сум. Исусе, јадане сум. Јадане сум. Ја чекам тужбата од МПЦ. Ке ме опеат може во некоја песна. Ејде, веле, ајде, веле, Сашко Коцев. Драги мои, одиме со музика, моите две драги колешки со прекрасни златни гласови кои што ги красат нашите представи, нашите сцени со прекрасни улоги. Исто така, Нина Дејан и Софија Насевска. Go, no.
now I run from you. Ova sitel da snima, ova nema da ide na televiziju. Teško. Kaj, šta je vrelo konkurencija? Berlusconi, lata si ti. Da slavevme vo kafana, ova nemaše da bidat glumici, negde ke se soblечеа тука при крајот. Со картици не примат, чекови не, само кеш. Драги мои, тоа беше една од номерите од представата на Средина Кивич. Don't you faust me. Чекав реклама, мора да ја читам. Don't you faust me. Повелете, секој е... Не ги знам да тумите на памет. Вајдја позади одат овде на видео би. Не, уште малку. Одиме со следната точка на дневниот ред, која што вели вака, требаше да добиете да преведуваат ове. Ше па и пема, ма баш кој, не се? Драги мои, најавувам еден мој колега, заедно студиравме и сме тројка, многу позната. Не, Гоца Тодоровски. Гоца може. Нас не знаат како тројката. Јаст, Гораст и Славиша Каевски, драги мои, познати како Света Троица. Го најавувам микрофонот кој што ќе го превземе сега. Човекот зад него ќе застане и се вика Славиша Каевски! Пред малку ми рече, ако може малце по-сочна најава. Извини, Славиша. Добро, Славиша Каевски! Кој е сценарио? Мислиш, имам сценарио? Кој каже сценарио тоа тиде? Кети! Театар за деца млади и... И 18 годишњакини.
Опа. Кети. Славиша, побели. Чекај, ја ќе ти го дигнам, ја ќе ти го дигнам, чекај. Гледаш ме прави. Гледаш? Не, ја гледам. Бачкај се за јајка. Не, не, чекај. Гоце Тодоровски со мене, да видиш он како спушта. За Гоце Тодоровски вака го ставаат микрофонот, овдека негде. Кога е на штикли? Еј, чекај, полека. Гора, слово, техника поминува, дај му на Горас да го направи. Чекај. Он е за хардвер, ти си за... Чекај, Слачо. Сашко. Чекај. Еј, до... Е, само размотај го, молим те. Вака. Послеги го. Нека тој е некоја техника да го направи сталакот. Леле, абе, каква какафонија, како МТВ Евровизија сме. Со микрофони, бе. Може? Да, да, извини, чекай. Дай му на добро вечер. Ванчо, те мом, те мом. Еј, Ванчо, не му упаѓа у реплика. Тоа е најточната глумачка лаква, бе. Не ми упаѓа у реплика. Славиша Кајевски, уште еднаш. Бидејќи ја не се разбирам нешто посебно во овој новије трендови, стендап и такви моменти, не сум како некој тука колеги, како Микич, Весна, и не сум толку смешен, а пардон, посмешен сум. Така да, тука во рацете држам извадоци од личниот дневник на Горас Цветковски. Го добив од неговата пубава половина Елена. Кај Елена? Се надевам дека убаво си помина у Банско. Па не мораше да бираш хотел со 5 звездици, можеше и нешто поевтино за заради ова што ќе го прочитам. Така да, да не должам да почнеме, вака иде дневникот на Горас Цветковски. 21.10.2011 или звезден датум 465227. Горас, добро, ти си отиде од Електро, али Електро изгледа остана у тебе. Ама да почнеме. Драг дневнику. Денеска беше убав ден. Започна кога сончевите зраци пенетрираа во спалната соба и нежно е погалија мојата модерна тридневна брада. СТРЛ плюс. Радосно побрзав да се подготвам за големиот настан кој се доближуваше. Мојот прв состанок. СТРЛ плюс. З. Мојот прв преглед на простатата. Да продолжам. Додека трепнам, се најдов во ординацијата. Срцето силно ми чукаше, силно како љубовта на Сашко кон малолетнички, силно како љубовта на Славиша кон Тогаш влезе докторот. Не знаев што да очекувам. Предходно за прегледот на простата имав само читано и гледано слики. Бе вознемирен, но мажествениот и воинствениот тон на гласот на докторот ме смири. Се поднаместив, ги слеков гаките. Возбуден и во исчекување го, чув звукот на гумените ракавици кои докторот ги ставаше на рацете. Наеднаш виножите од бои ми прилета преку очи. Сега знаев зошто е важно да имаш добар доктор. Тогаш, докторот, додека беше се уште во мене, решив. Утре ќе се вратам со букет цвекиња и бомбонјера. Името на тој човек за секогаш ќе остане врежено во мојата колективна меморија. Доктор Каевски. Војче. Ќе прескокнам пар денови. И пар поетски слики. Иде нов ден. Додека се подготвував за напроба, со дел на окото ја забележав Елена како се буди. Таа ме погледна и се насмеа. Ја почувствував сета нејзина љубов, но првпат приметив промена кај мене. И вратив со насмевка, но знаев дека е лага. СТРЛ плюс С. Кога пристигна во мната, влегов во бифето, се загледа во борче бифеджијата и се зачудив како до тогаш ја немав приметено неговата маженственост.
тие силни раце, тие мустеки. Во бифето пристигнаа Јелена, Софија, Драгана, Нина, но очите ми се задржа на шармантниот и метросексуалниот Борчан Начев, па на животински привличниот Славиша Кајевски, па на вечната убавина на Нино Леве и носот на Сашко Коцев ми изгледаше прекрасен. Додека решавав кој од моите колеги има најдобар физикус, во бифето влезе тој и ми го зеде с дивот. Затара плюс. Шо ти е ова? А, сейф. Секогаш елегантен како во кум двојката. Празник за сите сетила како во мирис на жената. Добро. Вистински маж со лузна на лицето. Почувствував пеперутки во стомакот. Може би сум заљубен. Но не ме чуди тоа. Кој може да му одолее на Владимир? На Владимир Ендровски! На Владимир Ендровски Љац! Владимир Ендровски Љац! И... Јас мислев дека тука е крајот. Арно, ама. Тој ден дознавме дека директор ни е Дејан Лилич. 30% од плата. Чао. 60, молим лепо. Тоа покачење што го добивме во последните години. Тој ден дознавме дека директор ни е Дејан Лилич. Каков убав ден. Ден за нов почеток. Ц-тр плюс С. Би читал и понатаму, меѓутоа очигледно јасно е како Гораст ја има добиено наградава. А сепак Дејан си е Дејан. Така да Гораст само би те замолил следниот пат кога ќе имаш преглед, кажи ми да си останам дома. Е, нека ти е чист Дејан Фанк. Многу не е опасен македонскиот јазик, многу е двосмислен и фала зборови. 4:30 попладне ми звони телефон. Кој е? Ало? Ало, Саше! Да? Еј, слушај, еј, сум дома седнат, уживам, еј, дали можеш да направиш две пици и да ги пратиш кај мене дома по такси, а ја утре ќе ти платам. Викам, кој е? Љац на телефон. И пици две да направиш да ги пратиш кај мене дома. Викам, Љац, макароните боље ги правам. Ало? Саше? Саше Фиренца? Викам, не. Саше Коцев. Абе, Саше, што направи со гитарата, бе, тогаш кога требаше? Ја забора и писата. Еј! Ова мора да се усмиви, само што кажа, нема смисла толку да сум главен. Него, Ратко Младич и Игор Джамбазов не може да ги најдеш на телефон. 18 броја има. Драги мои, имам чест да ја најавам мојата драга колешка, која што ми беше партнерка овде на сцена, прекрасна министерка. На матура само ми нема бидено партнерка. Имам немано партнерка, на матура. Ништо не е јасно, вели не ми е јасно, а у ствари така е се јасно. Најтазе вработена во МНТ по втор пат, повратник, под младокот на женската екипа во Македонскиот народен театар, Весна Петрушевич! Ти благодарам.
Значи не со цела рака. Да, да, се договоривме малце подоли помеко. Добро вечер на сите. Здраво ляц. Много сум среќна што си тука вечерва со нас. Да. Еј, дајте му вечерва, микрофон. Вечерва, исто така сакам да ги поздравам мама Хани и тато Лјупчо, родителите на ова прекрасно дете. И да почнам поред. Како го запознав Горас Цветковски, го запознав како надобуден зет на Силвија Стојановска. А, седеше во градината, убаво потизбричен, фин, насмеан и надежен млад глумец. Се запишев ја бе на електро, ама после тоа размислив дека сум поталентиран и чеф на глуме се запишев. Гледам, боле ми иде, развидеш. Значи, софтер, мовчер, све брка врата, све, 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 све знам, ама ова мерак ми е бе, сакам да сум глумец. Е сега во последно време надобуден зет на една моја многу драга колешка од театар Битола, Менче Бојаджиева. Значи, дерман да се немало од Горас ги брка ќеркиве на постариве глумици. Само ако си ми ја чипнал мина која ќе порасне, ќе те лежам. Сега ќе почина помладите. Да. Му благодарам на Сашко за прекрасната најава. Кога почна да зборува за пиците, чинам ќе почнеш и нешто друго да зборува. Сашо, злато, ти си прекрасен. Прекрасна смисла за хумор, прекрасен човек, аура, едноставно прекрасен. Инаку не знам дали знаете, зборот прекрасен доаѓа од кованицата на префиксот пре, што е кратенка за претерано и зборот украсен, значи накитен, начичан, навкусен, значи кич. Значи, Сашко Коцев, ти многу глумиш, маме, но јас те сакам и ти си прекрасен. Затоа што сите нешто... Денеска кажавте за нашиот директор Дејан Лилич. Јас само ќе го направам ова. Ќе кажам, директоре, директоре, извини што ти вртам грб. Ама знаете како, директоре, цвеќето нема грб. Ете да не речам. Цветето и плескавицата. Ете така, точно е. Ви благодарам, Коцев, прекрасен. Знаев јас дека ти си моје дете, срце моје убаво. Колку беше убаво... You are on fire tonight! Слушай, Саше, дали тебе ти текнува колку беше убав на билбордите за Златко, златна книга? Еј, пофали го мажте, ајде. Ајде, ајде. Значи, да не реча дека не сум знаела да давам комплименти и сите што ќе ги дадам вечерва се гратис, јас се извинувам на Микит што не може да ги наплати своите. Али вечерва ми кажа, прво, јас жланг наплатил. Мирни. Али за тоа 17 води испи. Сега сум дошло, све ке изедам, све ке испи. Ние овде како и сите... Колеги овде на сценава, морам да ви кажам дека се од ден на ден повеќе, се повеќе заклучувам дека МНТ на вистина има најубави глумици. Какви се, дали ви видовте колку се они згодни, убави, талентирани? Јас извинувам, Горас. И како моите колеги на сценава и оно и онде, мислам дека се вика Славиша, Златиша, како и да, сме често огорчени и љубоморни. Значи, тоа ние во крвта, ние не можеме, бре, да се израдуваме на туѓ успех. Криво ни е! Криво ни е! Ми да не за тоа што Амфи не е некој успех, мислам се да бидеме на чисто. Мислам, Горас, те сакам да ти кажам, да ти го прочитам следново. Ве молам за внимание. Ти си најдобриот актер со кој што сум се работувала, со кој сум се сретнала. Никој не може да му се приближи на твојот талент. Ти си просто инспирација, душо моја. Твојата појава на сцена е магична. Се тресам кога ќе те видам да беше побогат и ќе ти се пуштев. Да те сретнев порано, ќе ти направев кариера на телевизија како што му направив на Сашко Коцев.
Овој човек, и на драги мои, и на кого? Не, и на Зафирчев. И мене среќно ќе ме оженеше. Да. Па тука те поштедив, ти дадов два совети, ако се сеќаваш. И ги послушам. Да. И на кој сега... Да, да. Добре, овој човек... Да, идеме понатаму. Како што му направив на Сашко Коцев, овој човек, драги мој, е најблиску што ќе дојдете до Генији. Да, освен ако не сте му комшија на Симон Трпчевски. Ти, Гораст, си едноставно голем, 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 како мајму си голем, бе срце моје. Бе златен си, бе, кога ќе се појавиш, таков, бре, таков. Кога ќе ми се појавиш, како мечка си, бе срце моје, бе. Веш, бе, уште малце и ќе те вработат на Колосеум на врата, да речеме. Простете, драга публико, не можев повеќе да ве мафтам, да ве залажувам, да се смеам. Никој не мисли така за Гораст, а и не сум толку добра глумица, извини, Гораст. Се ова што ти го кажав е всушност на моје старо писмо за Никола Ристановски, што сакав да му... Сега, јас само ќе ти кажам дека ти си мојата инспирација. Јас се надевам дека ќе продолжиш да играш исто така често и добро, како и досега, и моите искрени честитки. Те љубам, беби. Само си се бричиме, нема везе. Драги ми, одиме малко со музика. Чест ми е да најавам еден бенд кој што ја држи андерграунд сцената во Македонија, сите ги знаеме. Немам никаква специјална најава затоа што нема што повеќе да се каже од тоа што тие го кажаа во нивната музика многу години наназад, како движење, како стил на живење. Уште еден огромен аплауз сега сакам да слушнам за PMG. Малце да ќе се наместите. И што за лјац да кажам нешто, тоа е најинтересно, другото е што. Да, ќе се наштимаме, значи од ГЕКЕ треба, да. We'll be right back.
porno na istok. Čera, fantaziram se za porno. Se ja se vrtite u krug kako muva bez krila. Samo dovoljnivo glupost da je ona što nikoga se bila. Istorija da nema ništa da me nauči. Deca na dva veka su goleni od vistina. Deca na dva veka nalečeni na promena. Deca na dva veka žrtvovani za užina. Deca na dva veka život od te uva. Кажа дека треба се пријавиме за избор на Евровизија, ја ќе речам да знаевме дека така ќе работат микрофоните, ќе се пријавиме. Иначе ние обично имаме чест и задоволство да свириме на глумачки манифестации, некако сме ова гравитираме околу Македонскиот народен театар. И тоа е една фина орбита, верујте ми. Следната композиција која никако не можевме да се одлучиме која ќе биде, пошто имаме меѓу другото еден дечко со нас кој свири овде и се вика Синиша Евтимов. И он осим што свири со нас, у слободно време режира представи. Некои од неговите представи се најгледани представи во Македонија. Пример, Сомнително лице, само што имаше 100 изведби. А има и нова представа која исто така прети да полети. Што би рекол Сашко Коцев. Како се каже? Та, така било пишано. Така да ќе ја зам... Сашко нас. Така да ќе ја замам публиката да одбере дали сака песна од Сомнително лице или сака песна од Така било пишано, пошто и за двете представи ние имаме напишана музика. Чека вака, кој е за Сомнително лице? Кој е за Така било пишано? Ке мореме за Сомнително лице. А оваа баш не ја вежбавме. Па не им кажуваме. We'll be right back.
nisam ni delno lice. Amfi, pošto uvek ne vika da svirime na Amfi. Za nula denari. Čekaj da izgasam svekeva, samo malce. Ako huhtna može zapalam. Tak. Da. Dragi moji, vi najavljam ušte jedan moj kolega spremen za bričenje na gorast. Napraven je transfer, to jest pozajmica od dramski teatar. Ние сме нали градските ривали, Црвена звезда и Партизан. Од драмски театар ни доаѓа свеж со нова коса. Тазе шишена, вчера се пофали, вика, гледај брат, коцка сум ја правил косата. Каде бе, рекам, Манчо, си ја правил коцка косата? Се приметува помалце, знаеш? Ама ти главата ја притискаш, така? Кога си светло да ви... Драги мои, прекрасен актер, наш драг колега, еден од најдуховитите актери, првиот актер што сум го видел на телевизија, Ванчо Петрушевски, воајерот на македонското глумиште. Не се плаши, не се плаши. Тоа знам ви од драмскиот. Абе, што да ти кажам, че се ова да го отворам, ако не сте знаеле ова, гледаш што е ова? Ова е новата програма од новите директори. Само што да ти кажам, чудна работа, бе, мајко му. Јас работам во драмски театар, се наоѓа на Шекспирова безброј. И ова е безброј. Кога ќе почна да стават броеви? На театрите. Не, не, јасно. Али има среќа. Ова да година да бидеш ти number one. Браво. Честито. Али добро, вие немате европски факултет карчи вас. Имате само машински или? Хоте. Да. Имаме, имаме курс. Не ме го еби филм од бе. Не заеба.
Не знам, јас ме викна овде, вела, дај кажи нешто за Гораст. Што да кажам за Гораст? Гораст? Треба ли да се збори за него? Овој келјавија што играше, ти беше, не ли? Јас го запознав во една представа македонски рулет. Излезен дечко разбацан таму. Вежба. Го игра јас... рулетот. Го врти, да. Врти пишто, игра, пе, скока, рипа. Вежбаш нешто, вежбам. Не јадам вели ова, не јадам. Само зелена салата јадам. Пиеш, чат-пат. Чат-пат пие, ми изненади. Зашто? А ова што го слушнав за да, дека е вака една ерогена зона, целиот ерогена зона, не го пипајте по глава. Ќе му се дигне косата. Косата ќе му се дигне. Пием, рече, знаете зашто пиел? За овие грдиве женски да не останат невини. Фино, не велам неве, сношти имаме премиера, истарча гора со едно шише текила, една згодна женска до него, што праш, зошто пиеш? Ова сакам да ја гледам дупло, честитам. Не сум го прашал, тебе, ти си маскарано со берберот, 100%. Погрешно те шиша, дечки. Ти зна, што е по-добро да си, ти гледам таму, фин дечко, разбат, еве, одбиеш светлина, тоа е за рефлектори, мислам, од народ. Помош. Да. Што е по-добро да си келаф или импотентен? Импотент. Нормално. Мање се забележуе, го криеш. Вака келаф се го ке те привиде, види го келаф, еве. Честитки за мајка ти и татко те, али имате една грешка направена. Требало те задржат уже 2 месеца да ти почне да ти расте коса. Седмо месеце. Не. Нема, и мене истото ми се случи, не се секи. Стално викаше Гоце, врати се да те допрат, да ме допрае. Ја викав тебе на Гоце, ти врати се да те препрат. Браво, Ване! Оли е као растурена македонска архитектура, го има на сите страни, со еркери. Со еркери, овде еркер, овде еркер. Гораст, али Гораст е многу добар, слушай, има постојано некои такви бисери, мислам. Бисерите често му се случуваат, кај се шкане? На народната мудрост ги знам. Вика, слушай, кај ќе идеме после, за мојот роден ден, викам, ќе идеме таму кај мене, ќе прославиме, не ќе правиме, кај си на Вардар, убаво, убаво, веќе, што имаш насадено, ви не знев дека го интересира, ова татко ти треба, мислам, не знев дека го интересира такви работи, садници, ова, она, што садиш, патлиджани, дрва, вери, насади ореви. Зошто? Рече, ќе викнеме после женски, ќе ги чукаме. Не има разни, не, Сашко е добар, постојано го следи. Не ме меша мене, не, ајде. Често ми, Гораст, седи на страна и биди користен. Смисли некоја глупост, мајко. Не сакам да должам многу, да не бидам нели доседен, доста ни се овие. Ти реков, ти посакувам се најдобро, биди и ти еднаш, мислам вака, ангажирај се, не биди бесполезен, може ќе ти текне некој лош пример, ќе кажеш нешто што треба. Не баркај многу женски, можеш да налеташ на некоја што бега. Ти честитам, мило ми е што еве ти оваа година доби награда, крајно време беше Микич да се симне. Микич, немој да мислиш до година ти ќе бидеш, па Игор не игра ништо бе, што ќе менјаш? Што ќе менјаш, бе, брате? Сега тебе ти е редот.
Кај што играше Микич, ти навлегуеш. Ти го менеш. Честитки. Се најдобро за Гора Цветковски. Еден ден, ќе почне да ти расте и коса. Не се секирај, брзо ќе биде. На 60 години. Добро вече! Драги гледачи, драга публико, Никола Аристановски! А бев многу споменуван вечерва и драго ми е. Значи треба човек да абстинира од театар. Едно 20 години. И да, за да го споменува толку, меѓутоа Горас нешто ми е чуден после наградава, нешто женскава негова се жали и он си пеел некои песни. Ја го чув и ќе ви ги пренесам. Го гледам, му се чудам, Горас ли е ова или не. Вика, те три сладке речи, ја се волим за све оно што могу да дам. Те три сладке речи, ја се волим за све оно што могу да дам. И после, го гледам и уште повеќе му се чудам, Гора спе, дали да си придам, често ја се прашам, или да си речам, ја сум сонот свој, дали да си придам, ил да стојам немо, или да си речам, ќе се сакам пак о љубов своја. О, не бир да видам, водните кога ја сум својот најубав сон. О, љубов своја, о, не бир да видам, о! Ните кога ја сум мојот најубав сон. Епа, Горас, честито награда и да ти се множат као на Дејан Лилич. Каков сплет направи, како Драган Мијалковски на Евровизија. Ляд 30% од плата. Мој драг колега Ванчо Петрушевски, што току помина замина, и мислев дека ние младите сме заразени и инфицирани со техниката, Ванчо Петрушевски извади 2 айфона, тројки, значи он има айфон 6-ка, бе. Комплетирај го, сусби го вака еден, барем четворка да си направиш, Ванчо. Драги мои, најавам уште една моја колешка спремна за бричање на Гора Цветковски. Заедно студиравме во класа, заедно со Владо Јовановски, со Искра Ветерова. Би биле прекрасна подела. Да. Ја има... Да. Сонја Стамболджиевска, без Б. Сонја Црвената. Хелло. Вака, јас сум тука од едноставна причина, дека завршив со Горасто класа и да ви раскажам нешто од неговите студентски денови. Значи, ти овде дојде со причина? Со причина, да. Добро. Ке бидам кратка, бидеќи Горас баш и не се истакнуваше многу на ФДУ. Просечен студент, некои се чудеа како го примила, јас никад, никад. Горас инаку на ФДУ се запиша со сите петки од средно, и со просек 10-ка од електро. Положил еден испит, оно. Му го признаја на ФДУ, да. Само он имаше 10-ка по оно у цела класа. Добар старт му беше тоа, така? Инаку Горас до трета година доаѓаше со спремно ручече од дома, со ланч пакет,
Многу ни е мазен, пазен, гален, така, да. И му се случуваше да си задреме на актерска игра, дори сите ние се тресеме. Да подосно скунтаме да гадам. Епа, од ручеко! Во ланч пакетот неговата прекрасна мајка му ставала бекомплекс, да не се нервира горастче. Не, бекомплекс е за лечење комплекси. А, добро, добро. Да, мислам, толку ни е чуван, да за неговиот 20-ти роденден татко му му плати стриптизета. Да. Неколку пати се спомнуваше моторот на Гораст. Е па, кога Гораст го вози моторот, брат му мора да ја вози колата пред него цело време. Да му расписа. Оти не дай Боже, Горастче. И за крај, бевме на роденденска прослава на... Не знам поред кој роденден на нашиот професор. И таму имаше... во еден алманах сите запишувавме некои мудри работи кои што ќе ги памтиме, што нашиот професор ни ги кажувал во текот на студирањето. Горест напиша: «Ах бе, професоре, како не ги бутнавте Сашко и Славиша?» Да. Горест. Епа, брат, уживај, ти си добија. Толку чуван, а види на што личи. Мора да се врати уште 2 месеца, ја ти рекам. Драги мои, работевме една представа според еден англичанец, го викаат Шекспир, Вилијам Шекспир, може го знаете, таму кај драмски живее. Да. Безброј. Безброј. Се викаше Тројли Кресида, тоа беше минатото лето, значи точно пред една година, и многу бев среќен заради тој проект што го работиме овде во МНТ, затоа што дојде режисерот на првата проба и рече: «Овде нема големи, мали улоги, вика. Овде нема споредни, главни улоги, вика. Овде сите се главни.» Викам: «Горест, па и ти да земеш главна улога, бе, пичка.» Добри, дали? Ова стварно го кажа, беше на огласна табла. Инаку, моторот на Горест Цветковски е толку зелен, знаете колку е зелен? Зелена боја, као Борис Трајанов да му го има купено. Денеска е 21 март и Горест добива награда Амфи за најексплоатиран актер на денот, светскиот ден на дрвото. Значи тоа е денот на екологијата, се зафркавам. Се зафркавам, бе. Ден на екологија. Значи, нема пушење денеска, Горест, и затоа овде му излиже на главата. Тоа е од... А само ти го разбра. Да. Горест играше во сите представи изминатата година, овде што ги видовте сите, само во Пелистарка нема играно. Или таа ќе игра. Да. Него платата му е најмала во МНТ, затоа што му одбиваат за пудра. Исто и мене за носот, него за главата. Лјац, ти ли ракоплескаш? Да, ти си, да. По рацете те познавам, најнежни раце има. Да те мерак шамар да ти удрие. Кога требаше овде да се вработиме, нели се лактавме сите да влеземе да држам на плата и да го јадеме буџетот, овој колачот, и сите да паќаме данок заради буџетот. Дојде
управата и рече, има две слободни места, само да влезете. Зашто? За технички раководител и за чистачка. И вика, ама не е фер да ве поделам јас, вика, ке фрламе паричка. Петка, јас чистачка, глава он, фрламе, се паѓа јас чистачка, тој е раководител технички. Стигаат документите, ги читаме документите да ги подпишеме и пишувам. Гора Светковски, чистачка. Абе, кога виделе таму, рекле, каде бе, не ми стои мене на ликот, ке имаат погрешен кастинг. А кастинг е пола филм. Леле, го растуришме, кој рече таму? Горазд во изминатата година ги носеше и ги играше сите носечки улоги. Значи, во Вишновата градина 7 куфери носи. Негде во... Посомнително перика носи. Перика носи, да. Ја носечки со носот играм, да. Никој да се фати за текст нешто да научи така. Фати се за текст. А, само ги имам процедурална полека. А, процедурално. Процедурално? Драги мои, ја поканувам мојата драга колешка, поеден од Лос-Анджелес директно, преку Будимпешта леташе со Малев, Јелена Јованова, да испееме последната номера од представата Темпирана опера во режија на Васил Христов, во која што љубовта сепак победува. Кобра, тако речи Гора Цветковски. Сакам уште нешто да додадам. Дека Гораст имаше одиграно 100 представи, а јас 96. Четирите представи му се одиграни во Германија. Со представата Fist Full of Love, по текст на Дејан Дуковски. Јас ќе замолам управата да го разгледа случајот. Дали представите со роаминг се бројат? Јелена Јованова. From Brussels in Belgium land.
from Brussels, you said her lace is so red, the heaven to wear. Oh, those laces so red from Brussels in Belgium land. What was sent to the soldiers' wife from the very city of love, from Paris he got her a silky gun, twist a man in town. Oh, a silky gun from Paris, city of love. What was sent to the soldiers' wife from from Bucharest, he got his shirt and brought in food, that Romanian shirt from the south of Bucharest. What was sent to the soldier's wife from far off Russian land, from Russia they sent just a widow's wife, a bed to be wet in her widow's well, from far off Russian land. Да. Јас имам променето фризура. Ја ви реков да не му давате компјутер, ама... Јас имам променето фризурата. Горас не. You're on fire tonight! Но ја каков ефект ми даваат. А ова, значи дека нешто следи. Драги мои, актерот, кој што има бројни улоги позади себе, доби награда од печатениот вестник Дневник. Кој квицна? И направи трансфер од драмски театар во МНТ. Значи Мориња тука беше посредник. Тоа беше правилен трансфер, конечно одлучи кај му е местото. Извини, Ванчо. Драги мои, нашиот драг директор. Тазе дојден. Добриот актер, он република, готово се дур. Значи тешко е, оди најави го директорот. И цело време не вика 40% од плата, 50%, не, српски, 30% од плата. Драги мои, Дејан Лилич! Шест посто од плата. Да беше Дзинго овде, ке кажеше 100% плата. Ајде да ве видам, се упаѓајте. И ова србите како се држат, еј. И Нина Дејан Гачич. Тоа Дејан, добро ти. Ја морам да признам дека малку сум потресен од се во ова. Тоа нормално, горас и горас да добија награда за нешто. Ке ти давам некој од моите, ако сакаш чиста награда. Не е проблем. Дефинитивно, од оваа година, Амфи ке се укине. Тоа и вас ви е јасно, не?
после овие глупости, овој блам, мислам дека треба да се укине. Инаку, драго ми е што си тука, овој или ова, што да е, нели? Добро. Значи, јас сум прв пат на Амфи, веројатно како и поголемиот дел од вас. И ај се нафатив да истуркаме и оваа работа. Се каам длаво кома, тоа е тоа. Пелистерка, извинете. Гурасти, ја следам твојата кариера, морам да признам, од почетокот на оваа вечер. Преку сите овие пейзажи, колажи, мотори, зелени бои. Е, се ти од представи, та така. А и тоа не е од представа. Добра. Знам дека... Весна ми кажа многу интересен податок. Да, јас морам да го цитирам тоа. Вика вака, од сите негови представи, осен во една, тоа е тупаница полна љубов, се појавува само во втората половина. Или што би се рекло во втор чин. Значи, оваа награда му доаѓа како награда за актер кој игра најмногу у пола од представи. Значи, ако има 100 представи, има, драги мои, 50. Не, Сашко, ти си прв. Тоа е некоја логика на настаните. Само седи, не можам да те видам од носот, него гледам ванче. Он се појавил трече. Да. И тоа е бетер, боле да не се појави. Дознав исто така дека моките на Горас Цветковски за трансформација е огромна. Само во Министерка има играно еден лик, Пера Калинич, на 15-20, а може би повеќе начини. И тоа со еден фантастичен актерски опус и обсек што може еден голем, врвен светски актер да го има. Дътка, ќопа, шишка, нижи на едно око, цъцка, плюцка, става перика и се шминка под очи. Тоа е... За накрај да се откаже. Оти нема више материјал, драги мои. Тоа не е актерски опус, тоа е актерски попуст. Да не го отвараме до крај. Леле, колку имам глупости да... Не, боље да не отварам. Значи, вака, спомна... Иначе да ви кажам, немате вечера, оти немате поклони донесено. Затоа нема ништо за јадење. Е, сега. Овде има еден податок. Мојата драга колешка Јелена Јованова го отвори тоа како идеја и како момент. И јас решив да го извадам од канцеларија и да ви го донесам. Ова е копија, само оригиналот се чува во Банк Нешнел де Пари. Да, ова е архивирано, све си има датум. И точно е дека Горас Цветковски во Македонскиот народен театар е вработен како хигиеничар. Да, како хигиеничар. Не, ова е сериозен податок. Понатаму се трудеше, не успеа, но за добрата волја на нашите колеги го прекрстивме во актер. И затоа од колективот на Македонскиот народен театар покрај оние 1000 евра што му ги даваме, сакаме да му подариме и нешто што ќе си го носи по дома да се врати на неговите стари денови од првото вработување. Значи, јас не знам дали имам асистенти овде. Немаме асистенти? Не. Добро. Веројатно ќе те чекаат надвор. Ракавици, джогер и кофа. Сашко, не му ги носи сега, не го бламирај до толку, друже. Сега стасуваат, директно. А стасуваат. Да фине джогер, встани, молим те да го видиме како ти стои. Ке да научи. Значи, не, застани се, одлично, не, супер е тамо што стоиш. Значи, дами и господа, ова е актер од Горас Цветковски, што ќе го наградиме со наградата Амфи за 2010 година. Бидејќи ние му подготвивме една убава статуетка, не јас грешивме плочката оваа година, не се секире, као Ланина Мигич што му се сгреши.
Добива и парична награда, ова не е шега, парична награда од 61.500 денари по Народна банка по курс, значи 1000 евра. Тоа е еден современ усисивач. Современ усисивач и на кој од фирмата на Владимир Рендровски Ляц. Владимир Рендровски Ляц во последно време кога не игра во театар се занимава со мала трговија. А инаку Ляц, само да направиме простор, бидејќи треба на оваа млада дама. Не, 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 седи ти. Да, седи Ляц, може ти до година ќе бидеш. Да. Ајде. И Горазд, прво да ти ја подарам статуетката. И се разби... Да. Да. Дојди прво у театар да те видиме, па ќе ја собереш. Значи, вака. Како? Тоа е... Зна... Која сме кај пирочанци, вика... Пирочанат се моли на Господ неколку години, вика, Боже, дај ми бе на лото, дај ми на лото, дај ми на лото, дај ми на лото, 10 години, и се симиња Господ по 17 години, па уплати бре листич. Е, така и он сака да земе амфија, го нема. Значи, Гора Светковски, чек од 1000 евра од Македонскиот народен театар, ти го дава нашата мила и драга колешка Драгана Костадинович или СКА, како сакаш. И, ве молам, значи, јас не сакав да те отворам, но твоите колеги ми рекоа дека е многу важно се ова да го направиме, затоа што мислиме дека оваа вечер прв пат треба да се покажеш како вистински маш. Тоа што го крие Драгана позади чекот е нешто што си го оставил зад себе овие последни неколку месеци. Не знам дали го знаат мајка ти и татко ти тоа, дали го знае Елена, дали го знаат твоите роднини, но еве ти шанса, имаме и коктел, не мора да правиш веритба, се е тука, повели чекот, Драгана. Знаеме дека детето е твое и детето ќе се крсти, детето ќе го крстиме според... Мислевме дали да се вика Славиша, многу е долго и ќе го викаме Сашко Тасевски. А, Коце, прдам. Или се едно. Што да. Што си посеал тоа? Сите имате 25% 6 месеци. Тоа е. Верувам дека се изнаситивте, така? На свадба, ова е како на свадба. Еден го јаде, сите му се ситате, дури играат. Он плаќа. Драги мои, тешко се стигнува од 1000 евра денеска. Сепак вечерва наградата ја зема еден мој многу драг колега. Многу добар другар. Гора Светковски е најверниот и безрезервен другар. Да, ова сериозно ве. Тоа е колега со кој што и другите колеги, но јас посебно, се разбираме вака, излегуваме на сцена и не ни треба текст воопшто. Знаеме точно што е сцената. А и другите колеги, сите ќе го пофалат во таа работа. Дисциплиниран актер и не е чудо што стигна оваа година, значи на ова трето издание на Амфи, да земе оваа награда. А актер кој што секогаш од сцената, како што е напишана, сака да додаде, сака да направи, тоест го сака театарот, го љуби. Тоа е неговата единствена љубов. Драги мои, Горазд Цветковски. Наместам ја ова, не е врло. Горазд, ако не си сигурен, не почна. После овие зборови, ај глеј, издупиме сега нешто. Да ти кажам, браво, саме разнежни од пичко матери. Не, ја ќе видам краток, пошто ми се моча, три води испив овдека да ти ја. Ја би отишел и сега, ако сага да ме почекате, многу пуба ќе ми биде.
Терај, Сашко ќе забавља народ. Прекрасно друштво. Вако друштво у друмска кафана не се пушта камери на сцена, вака, склопено. Големо благодарам до Бојан, кој што им ги напиша сите текстови. Тешко дека нешто паметно ќе излезе од нив. Не дека и текстовите беа нешто добро, брат, ама ете, нема врска поминам. Миќи! Микиш, брат, ти беше прв што ме раусташе, што ме кажи, печеше. Брат, еве, сум спремен. Годинава, брат, монодрама да се правиш. Па, значи, само... Падна, братче, доле, со представи, значи, монодрама и детска представа. Сега, по српска линија брате, може... Брате, ја не играв оваа година, позванично сум трет. Значи, па тоа зборам, дека падна. Ти. Падна, така да по српска линија со директорот, ке си играш монодрама и детска преса. Детската преса од Сабајле од 11, монодрамата ке си играш од 6 до 8 и после од 8 ке си играш регуларна преса. Ми го провали планот, а? Готово, браче, договорено ти е тоа. Овај... И тебе Боки ти го пишуваше ова? You're on fire tonight! Од твоите татарски улоги научивме дека улогата ја прави шминка и костим. Талент нема потреба. А од твоите телевизиски емисии дека ормарчињата треба да се криви секат. Дека која шајката ќе излезе низ вратата, тоа е така треба. И дека на телевизија да дишеш лепак е здраво. Микич, ти благодарам многу. Во секое време. Јеленче. Лепото, фала Богу, шо ослабе, цицките поголеми ти делуваат сега да пија. Не дека некој константно зјапа нив. Тоа е шпекулација, да. Колку години имаш? 26. Полека, полека, бројката со обемот ти се доближува. Овај... Здраве Боже, која ќе имат деца, другарчињата ќе викаат, ќе одиме на Милфен Кукис. You're on fire tonight, Јелена! Ова, нема да има пун родителски ако не оди Јеленче. Тие. Ви реков него, чачкајте. Јеленче, ти благодарам од се срце. Славиша, брат, упичко. Од кај да почнам за тебе? Кога ќе се каже, абе него дома него сакаат. Кај Славиша тоа е вистина е жива. Слушам дека пак раскинал со овој со госпожата. И сега еден куп ружни пички пред балет 3, а тројки од Сабајле. Сабајле у 4 саат. Па и они да се омрсат, брат, да тие. Овај Ако Славиша ви напри ваку балет, околу два саат, да ме кратко да ве части, ако се напиете, гарант ке вебе. Значи, па, нема. Ја од алкохол се откажав ради тоа. Ке ме фати напијано, ке му се напијам. А оти друго да... покажува Славиша со тоа. Он ги предупредува као, толку е, да не се волце, плашиш. Волце, волце, волце. Овај Славиша докажа дека и покрај тешките напорни вечери поминати во психотропна состојба, овај Сабајле може да дојде на проба со само пола саат за закаснување. Дека кој ќе кажеш, у такси су. Уште си нема заби измијани, нема стането. А и нема да стане, нормално. Ни покажа како се игра на филм. Ја, брат, не сум гледал твои филмови, мислам дека никој тука исто така нема гледано. А не верувам ни дека ќе гледат. Сега случај, брат, чест ми е што те знам и ти благодарам за се. Фала ти. Весна, бейби. Втора мајка, не за друго, мами ме викам. Мами, мами, мами. Ме мами. Ај, ај. Напри, ти благодарам што напри човекот Сашко. Мислам, да не беше ти, сега, Боже мој, може бинго ќе водеше негде. Тие. Ове, благодарам за министерка, без неја немаше шанса да ја земам ова награда. Сега ми избрка, за да може Сашко до година да земе награда. Знам дека сте договорени. До година да направите министерка двојка, значи сите да направиме, и да се игра одма после кецот. И измеѓу, значи,
е од едната во другата представа ќе може да се делат ланч пакети ке и катетери. С... катетери и инфузија да ти е со посла во срце. Многу улоги за тебе, ако го следам твојот пример, за некоја година треба да дам отказ. Па после тоа одма се вратам назад, пупу не важи. Ти благодарам од се срце. Фала ти многу. Ванчо. Чекај, ќе седнам доле, моле. Овај, кога ми рекав Ванчо, кај да очекав Гоце и дека ќе одава тој скетчот со циганот и со джандарот. Стока. Овај, Ванчо Петушевски е еден од пионерите во стендап комедијата, со таа разлика што ние играме пред публика со Сашко и со другиве, они играа по кафани за ручаци и за пиење. Ние играме за животинју кафани. За, да, вие до животно бевте, вие и одма животно едно до вас. Овај, он е исто така и пионер во взимање на хонорар на компензација. Овај, пола го взима хонорарот во пари, пола си го взима во алкохол, например, во ракија. Ако е вино, однак 70-30 го дава. Ванчо, те запознав пред многу време и сватив дека сме браќа по фризура, ти благодарам уште еднаш. Само тебе не ти е коцка. Мене ми е паралопипед. Така пацијам, да. Слушай, ако се дружиш со мене, за 2-30 години коса ќе ти порасти. Абе, има еден лек за тоа, со тоалетна хартија е тоа. Не знам дали го знаеш. Се знам. Да, со тоалетна хартија кога се поминуваш, расте коса, пошто секогаш знаеш, кога се бришеме и секогаш има. Ја доле секогаш се бришам и секогаш имам коса, човече. Ама Гораст има коса увлечена му внутрен, само треба да му истегнат, знаеш. Да. Косата ми е инхибирана ми е. Дека е висок и притисок не му избива нагоре, и му има паднато, знаеш, надо. Само треба да се извлече нагоре. Пушти, пушти Гораст коса. Он ја пуштил, ама неќе да слезе таа. А ја Сонја. Твојата актерска кариера, Сонја, почна со улогата на мама Иби во легендарната постановка на Крал Иби во МНТ и тука и заврши. Представата се прекина заради тоа што цицките на Джамбазов беа поголеми од на Сонја. Срце мое, сврти се околу тебе. Сврти се да видиш кои глумици се влезени и кои потенцијално ќе влезат. Глего гави цицки маци, ти не знаеш по што се прави. Драгана, кај е Драганат, не се важи, она е со врски. Пушти цицки, ќе те примат. Ти благодарам за се и тебе. Сашко, до година ветувам дека... не, ќе бидам джентлмен со тебе, нема да те боли. Ляц ме вика, чека. Да. Сашко, требаше да му го прегледаш преска материјал. Да. А Ляц, у ствари, е единствениот Ал Пачино во Македонија. Проблемот е што веќе Ляц е поише Ал Пачино, него Ал Пачино, пишко матери. Ал Пачино остаре, овој остана. Сега е Ал Пачинов. Овој... Тал Пачино. Талпа, да. А... ветувам дека до година нема да ја земам улогата, треба ти да добиеш нешто, брато пичко матер. Овај, ако си од Кумано, за мене пак си човек, да знаеш. Иди почесто шише се, брат, пошто Асе Шиша Коцев, знаеме дека тезга има вечер. Овај, за разлика од Славиша, тој се смири со девојката и така сите педери останаа со скршени срца. И така на Борча Начев му се крена малце. Овај цената, па сите педери се префрлија кај него. Горстом што го имам Сашко и Славиша како колеги и најдобри другари во животот, ви благодарам од се срце, од нота на душата. Не, лич. Да. Овој говорот ми е пишан пред да стане директор, па сега се мора да го цензурирам. Не, Дејан Лилич, честитки најпрво за наградата за дневник. А, само немаше потреба толку трансакции, наместо тебе па мене пари да ти ги даваат. Можеше комотна сметка да им даеш директно да ги пуштат кај мене, па да нема овакво други работи. А, не можам многу да говорам, не го знам доволно човекот. А, во секој случај ти благодарам и се надевам дека уште многу ќе сработувам и ќе работиме представи заедно. Фала ти многу, директоре. Му благодарам на господинот Јордан Симонов, кој што беше доволно мрзлив да ми остапи две места во представи за да добијам ова прекрасна награда, како за мене се разбира. Сточек ќе му давам исто за него, од парите.
Ви благодарам на сите што дојдовте да ме поддржите во овој момент. Многу од вас не сака да дојат, но кога кажа дека ќе ме дупат јавно, се бараше карта повеќе. Фала многу до мајка ми, татко ми, Елена, кои што не знам како собираат енергија. И за поддршката која ми ја дадоа, која што во ниједен момент не падна доле. Благодарам на овие колеги кои што се испотија вечерва и почнаа да прават стенда благодарение на мене. Ви благодарам, не знам како ќе ви се одолчам. Ви благодарам на сите што ме трпите и подржувате во театарот и повелете на коктел. Фала ви многу. Драги мои, тоа беше се, се гледаме наредната година на четвртото издание на оваа наша сладка и кратка од 4 сати манифестација Амфи. Сега ве поканувам на коктел. Ве молам, не бутајте кифлици поташни. Ве поканувам и да го проследите репертуарот на Македонскиот народен театар. Се гледаме секоја вечер овде. Чао! Thank you.